Во овој момент, на жалост, ние имаме по три основи платеност и неплатеност на сестрите. Имаме институции каде што воопшто не се признаени, имаме каде што се признаени, а не се поставени на работните места и го имаме, и имаме оваа категорија каде што добиват одредени додатоци дополнително, а не им се вметнати во базичниот коефициент на платите.